Годинешниот три дена култура фестивал, кој што се одржа минатата недела, се одвиваше по електронски пат во сферата на виртуелната реалност. А за тоа ќе поразговараме со Ева Стојчевска, која што е ученичка од втора година на студиите на Средното училиште Никола Карев и која што е задолжена за одржување односи со јавност на три дена култура. Ева, добро утро. Добро утро и на вас. Ева, како поминавте? Што правевте во изминатата недела за време на фестивалот? Имавте ли многу активности, се јавиле многу луѓе, бидејќи се работи од филм и што ја знам, поезија до концерти и така натаму? Што се случуваше? Да, беше напорно, на вистина. Имавме многу онлайн состаноци за да го организираме самиот фестивал. Се работи за три дена, каде што првиот ден е филмски фестивал, вториот ден е театарски ден. И третиот ден се свирка и дигитална изложба. Колку учесници имавте годинава? Па, нашата бројка на учесници беше одредена уште пред да дојде корона кризата, меѓутоа мораше тоа да се измени поради технички причини, бидејќи ние не можеме да го изведеме на начинот кој што требаше, па изнаоѓавме креативни решенија да ги некако да ги вклучиме и на овој начин. Ева, пред да поразговараме понатаму, предлагам да одгледаме едно 2-3 минутно видео на една група, специјално создадена музичка група за оваа прилика, во која Владимир Бичковски свири гитара, Филип Поповски бас, а Моника Ставревска, Сара Ташковски и Андреј Лалчевски се вокалите. Предлагам да отслушаме таа нумера со која настапија на вашиот 3 дена арт, па потоа да продолжиме со ова кратко разговорче. Hello.
Ете така, разговараме со Ева Стојчевска од Артхаус Карев, која што е задолжена за односи со јавност на Тридена култура фестивалот. Ева, Артхаус Карев, смислата на вашето постоење е дружба преку култура. Како се случува тоа овие месеци, кога фактички, физички не можете да се видите, сето тоа морате да го правите виртуелно по пат на овие дигитални комуникации? Па нашата дружба моментално се сведува на многу видеоколови, на разменување на различни филмови, бендови, албуми кои што ни се допаѓаат, меѓусебно се ги слушаме да се пополниме време. Гледам јас и по моите деца уживате вие што не одите во училиште. Така што не знам што се случува, дали со истиот степен уживате и на овие наставни содржини што ги имате преку овој виртуелен свет на комуникација. Па, се наоѓаме некако. Не е се како школа, ама наоѓаме. Ќе продолжите. Знам дека добивте едно место во центар на градот, ако не се лажам, со помош на градските власти, каде што се отвори простори за повеќе дружба. Вие вклучени ли сте во тоа? Има еден простор за културна дружба негде преку пат на полицијската станица Беко во катната гаража, ако не се лажам. Не, ние не сме приклучени на тоа. Нашата просторија се наоѓа се уште во самата гимназија во Никола Карев. Но предпоставам дека таму имате место каде што ќе можете на една мала цена да настапувате. Да, се разбира. Ева, кажете ми сега што се следните активности на Артхаус Карев. Фестивалот заврши, сега што понатаму? Па, се уште сме во исчекување да видиме како ќе на ситуацијава, како ќе се случува, дали ќе се вратиме во школа ова полугодие, следното, па от тоа ни зависат активностите. Добре, супер, гледам дека повеќето од овие политички фактори образовни во државава бараат да нема повеќе учебна година, да се заврши сето тоа на некој начин по електронски пат. Ева, се извинувам, Ева Стојчевска, благодарам за ова вклучување. Ние ќе се одјавиме од Тридена култура со уште една музичка нумера, овој пат на саксофонистот Кирил Тројачанец со неговата изведба, кој што тој ја нарекува Footprints. Да одслушаме уште едно парче музичко. Thank you.
Mm-hmm.